Денеска може да констатираме почеток на работите за реконструкција и санација на патот, регионалниот пат Тетово-Гостивар. Значи, овој пат, каде што фреквентираат 100.000 жители, е оставен до денеска непоправен. И денеска, како што и сами може да констатирате, екипите на Македонија пат, вработените, машинеријата е тука целосно и денеска можеме да кажеме дека стартуваме со работите на реконструкција тука, која, се надевам, ќе трае кратко, во согласност со временските услови. Нашата динамика предвидува, значи, фронтална работа која ќе се одвива во текот на овој месец. Се надевам во првата фаза, која е планирана 11 километри, дека за 20 до 25 дена ќе биде завршена. Втората фаза ќе следува после додатни консултации со јавното претпријатие. Колкава е инвестицијата? Инвестицијата се предвидува, значи, од Тетово до Гостивар, значи, целосна реконструкција на регионалниот пат Тетово-Гостивар. Сега овој пат ќе се работи на две фази, јас се надевам двете фази ќе бидат брзо координирани. Па, вкупната инвестиција негде чини изнад милион евра, али и за додатните работи, ако непредвидливи работи излезат, за тоа ќе ве обавестиме накнадно. Средствата се буџетски средства предвидени преку јавното претпријатие, значи, за државни патишта, се предвидени средства за санација на овој стар проблем. Патот и така знаете сите дека во каква ситуација е.